Висар, добри дојде во ексклузив. Ми е многу драго што е прифати оваа покана и што конечно се договоривме да седнеме да го спиеме нашето денешно кафе. Дали вие сте актер или пак советник на министерот за култура? Јас сум прво и пред се човек, па второ по важност татко, па после актер, па режисер, па продуцент, и на крај другари и све тоа, на крај советник е најмалата работа за мене. Мислам, колку ова моќ која што сега споменавте како советник на министерот за култура ви дава право вие да се промените во вашите секојдневни рутини, меѓутоа и во приватниот живот? Воопшто. Значи, цело време све што сум направил, сум направил за други. За мене, јас сум се уште, да речеме, актер од четврта категорија, од најниската категорија во МНТ. Јас се уште никаде не играм, ни една улога не имам во МНТ, освен една малецка во МНТ. Значи, јас лично, што се вика, за мене, ништо не сум да. Ја овие месеци, например, еве сега може, сигурно ќе заминам од таму заедно со министерот. Јас со ни еден проект не конкурирав оваа година, за да нема конфликт на интереси, нели? Значи, јас лично повеќе имав, како се вика, повеќе изгубив, него лично добив за лично. Но мене ми беше важно и затоа влегов. Првата работа што сакав да го направиме, законот за култура, да го донесем. Викам, ако тоа го средиме, кој да се смени после, кој да дојде, ќе биде друг левел, значи ќе бидеме поизедначени, политиката помалце ќе има контрола врз културата, ќе се подигне стандардот на уметниците, со тоа ќе биде моето лично, што се вика, добро за мене. Знаеш. Дали мислите дека актерот може најдобро да ја води оваа функција како министер за култура, па и вие да бидете на таа функција? Не. Мислам дека прав актер, прав уметник, никош не би се нафатил за ваква работа. Има одличен случај кај што Кевин Спейси, например, се повлекува од Холивуд и вика 10 години јас ќе го водам овој театар. Зима еден театар, Олд Вик во Лондон, и значи он за 10 години од ништо го прави тој театар одличен. Значи он и менеджер станува, и ги игра, играше Ричард Трети, игра во Атина, секаде ја шета, значи да, викаш овие години ќе земам, ама тоа се други, тоа не се државни више пари, тоа се приватни, тоа се живе од карти, а кај нас е све друг систем, така да. Со оглед на тоа дека вие сте посветиле доволно време на оваа функција, дали чувствувате дека сте отсутни од театарската сцена, од филмот и сите проекти кои што еве сега патем и ќе одете на проба, дали нешто чувствувате дека пропуштате? Јас и така ништо не работам во Македонија. Јас веќе 10-15 години, колку стане, ја се помалце и помалце, се случило 2-3 години воопшто ништо да не играм овде. И тоа што сум играл во Македонија, значи неколку кратки филмови, некои работи што сме ги правиле со ја како продуцент, значи заедно сме се собрале без пари, без ништо. Јас во Македонија, мене ми се затворија сите врати одамна. Со кој светски актер најмногу ви е драго што сте соработувале? Со многу, со Арман Тасанте, например, многу добро си поминавме, Горан Вишнич, одлично, одлично, и многу сме во добри односи. Сега ќе почне се дава таа серија Генерал, Хрватска телевизија, со еден од првата, што се вика, средба со светски актер беше пред колку 10-12 години, со Джеймс Пјурфој. Со него е одлично, исто. И се дружевме и се журкавме во Прага, а Прага е добра за журкање. И снимавме утреден тео, оно што се вика едвај. Така да, со Шон Бин е многу работлив. Значи, он беше цело време работа толку ставен со добри актери. Секогаш ти е убаво да работиш. Дури драма, трагедија, било што да работиш, пак ти е убаво, едва и чекаш да одиш на работа и секогаш си помагаме едни на други, и знаеш, секогаш професионализам си има. Неизбежно да го фатиме малку, да чепнеме малку во приватниот живот. 2018-та имавте момент со вашата поранешна сопруга Елена Митева. Се разведовте, сигумете вашето синче Дион. Кажете ми, на кого тој наликува карактерно?
на нешто на мене, на нешто на мама. Значи, убава мешавина. Ги има убавите работи и од незе и од мене земено. И се надевам дека така ќе продолжи, дека сигурно ќе има и он промени, ќе почне да се ствара свој карактер како што расте. И без разлика што ние не живееме веќе заедно, ние сме, пак сме така, поради него ние сме одлични во одлични односи, за што се вика, на не осети ништо детево што се случува, зашто ние не сме заедно. Значи тоа е одлично, сме, мислам, одлично се дружи. Тоа е добро прашање, бидејќи вие не го објавивте тоа во јавност, а која беше причината за вашиот развод. Може би нешто ние да научиме од вашата ситуација? Тоа е комплексна работа и не можеш тек така, знаеш, зашто. Нема една причина, никогаш нема една причина. Може да има, што се вика, во македонскиот постои еден збор, чуму. Дали сега постои љубов во вашиот живот? Љубов огромна, но раштркана на сите страни. И да го заокружиме денешниот разговор со едно клучно прашање, што вас ве прави среќен? Работата. Значи, најсреќен сум кога го работам тоа што го сакам. Тоа е да работам добар проект, добар текст. Без разлика дали е филм, дали е театар, дали е било што, значи нешто да ме фати, едва чекам, сега има еден нова љубов што имам, што сакам да го направам филм, еден роман ми се врати, кушто одамна го имам прочитано, значи тоа ме исполнува, кога имам нешто, таа креативна, кога имам креативен немир.